26. јули 1963 година, 5 часот и 17 минути изутрина. Големиот земјотрес траал 20 секунди, а помали имало до 5 часот и 43 минути. 1070 лица го загубиле животот, а околу 4000 биле повредени под урнатините. 15800 станови биле урнати, а 28000 оштетени. Над 200000 луѓе останале без покрив над главата. 59 години од земјотресот, кој со јачина од 6,1 степен по Рихтер и епицентар на длабочина од 5 до 7 километри, го сруши до темел Скопје. 59 години подоцна, на истиот ден разговараме со професор доктор Борка Вилковска, поранешна професорка на Градежен факултет, како една од живите сведоци на земјотресот. Тогаш имала 24 години, само што дипломирала, и се подготвувале за свадба со сопругот. Земјотресот ја одложил за една година свадбата, но не и регистрацијата под шатор. Уочи на земјотрес бевме на некоја журка и касно дојдов дома. И одеднаш она тутњава страшна што се случи пред... Тоа на витрина беше страшно да се чуе. Знам дека од витрината вакари па чаши. Дори не знаев што е во моментот, додека татко ми не дотрчи, рече, станите земјотрес. Тоа да не ви кажувам како тоа изгледаше. А кога излеговме од куќата, тоа беше црвена магла. Оти многу куки во околината паднава и од цигла она магла што се создаде, она прашина, оно, никогаш нема да ја заборавам. Кога гледате луѓе кои со, до вчера бевте со нив, ги вадат од тези згради. Кога гледате луѓе кои, вака поминувавте покрај нив, со голи раце копа да ги извадат, тоа многу значи. На земјотресот гледа како пресврт во градежништвото. Дотогаш се градело на друг начин за разлика од сега. Денеска ни една зграда не може да се гради додека не добие дозвола дека се гради сеизмички. Сепак, професорката Вилковска, како градежен инженер, се сомнева во квалитетот на градежните материјали што се користат за изградба на денешните згради. Шпаднава згради кои беа многу ново саградени. Јас живеам во зграда што е пред војната направена. Многу малку беше оштетен. И тоа е оно што треба секој да го знае. Не е само да се израчуна зграда каква треба да биде инженерски, како се изведува зградата. Затоа што, еве, многу згради што беа со години стари, нормално издржава, многу нови згради падна, лом се направи. Штетата од земјотресот била проценета помеѓу 3 и 5 милиарди долари, односно повеќе од целиот годишен буџет на Република Македонија. 87 нации испратиле помош Скопје повторно да се изгради, со што го добива епитетот град на солидарноста.